Паркови, зеленило, повеќе паркинг места во општините очекуваат од градоначалниците затворениците кои гласаат денеска. Материјалот за гласање синоќа пристигнал, а утрото точно во 7 часот, без никакви проблеми, почнало гласањето. За гласање во најголемиот затвор во Македонија, Идризово, се пријавени 1085 избирачи, а во затворот вкупно има 1281 осуденици. Разликата во гласачите е поради разликата на затворениците кои влегле или излегле од затворските келии откако бил затворен избирачкиот список, велат од затворот. Почитувајќи ги насоките на затворските полицајци, затворениците еден по еден го остваруваа своето избирачко право. Ни фалеа многу хигиена, фали, во паркинги исто така фале. Мора да се намести некој паркинг добро. Да биде за нас. И за децата исто, да биде некој подобро, значи. Нормално, зеленилото е најубаво нешто. Ништо друго не сакаме. Паркови, зеленило да има све околу нас. Тоа, ништо. Да се реконструираат паркови, да имат теретани, да имат овие фудбалски, тоа. Од избирачката комисија во затворот во Идризово велат дека до 11 часот излезноста била околу 12 проценти. Значи, до сега имаат гласано 140, некаде 12 посто. Гласањето започна во 7:00 и се одвива во ред. Барем до сега е све во ред. Не, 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 све си е во ред, се си тече како што треба. Се надевам дека и така ќе заврши. И во притворот во Шутка гласањето почнало навремено и тече во нормален ред, а според избирачкиот список право на глас има 411 притвореници и осуденици. Според информациите од затворот, излезноста до напладне била околу 40-тина проценти. Исто како и во најголемиот затвор во Македонија, така и во Шутка, штитениците се спроведуваат по претходно утврден редослед и затворската полиција се грижи гласањето за новите локални самоуправи да тече без никаков застој. Гласањето завршува во 19 часот, за кога е предвидено затворање на избирачките кутии. Потоа избирачкиот материјал со придружба од полицијата се доставува до општините од каде доаѓаат затворениците, а потоа и до избирачките места.